Пред времето да добие име, пред каменот да знае дека е камен. Тишината дишеше и во неа се разбуди Ки. Мајката на длабочината и формата, таа што ја милува материјата, додека духот се вселува во неа. Со дланки од светлина и земја, таа ја раздвои темнината од семето, ја повика водата да се сети дека е жива и му шепна на огнот да не уништува, туку да прочистува. Кога луѓето беа замислане тело, Ки ја наведе главата над нив и рече: дајте им коски што ќе издржат ова, и срца што ќе ја чујат вистината. Дајте им крв што ќе се сеќава од каде дошла, издив што ќе знае кому му припаѓа. Тогаш земјата се согласи, а небото молчеше, знак дека делото е свето. О, ти мајко на формата жива, во нас диши, во нас зборувај, да ни е телото храм на светлината, а душата чиста неразпната. О, ти креатор, ке дивка, помири ме со земјата наша, здравје во коските, мир во срцето, љубов во духот, вистина во гласот. Но времињата се згусна и луѓето заборавија дека се направени од светлина. Облечена во прашина, тогаш Ки не се повлече, туку и се сокрива воздухот во водата. Во допирот на раката што лечи без збор секој чекор по земјата. Е нејзино дек, секој пат нејзино подсетување, да станеш побавно, но подлабоко за здраво тело и чиста душа. Ки мајко на живата материја, исцели го телото од страф и тежина. Нека секоја клетка се сети дека е создадена со љубов, исчисти ја душата од вина, од туѓи зборови и стари сенки, да бидеме лесни пред себе и вистинити пред тебе. Да ни е телото силно во гротко, да ни е духот јасен но смирен, да чекориме по земјата како чувари, а не како собственици.
да се вратиме во тишината. Киќе не пречека, не како судија, туку како мајка, што прашува само едно. Дали ја носеше светлината, додека беше човек?